Јована Саздовска, левото крило на македонската репрезентација, по натпреварот со Турција, измешани емоции, жал ни е што не победивме, но супер и што освоивме бод после толку долго време на големите натпреварувања. Ти како една од најискусните, како го доживеа натпреварот од теренот? Па, првично, Турција мислам дека беа на хартија, нели, фаворити, но извлековме еден бод од нив. После 16 години нешто добро го срушивме тој ѕид од порази, ајде да кажам, што се градеше нагоре и нагоре. Мислам, не треба да жалиме за вчерашниот натпревар, затоа што дадовме 100% од самите себе, го дадовме максимумот и ми е жал само што не успеавме да ве израдуваме сите вас, сите што беа тука во салата, во арената и тие што не гледаа. Не очекува третиот натпревар со Унгарија, знаеме ти колку се силни домаќини, ќе имаат поддршка од публиката, што може да направи Македонија на овој дуел? Па, Унгарија имаат одлични индивидуалци, тоа што нам ни фали, но нас не краси, нели, тимскиот дух и тимската игра. Мислам дека тоа ќе ни помогне во комуникацијата, во натпреварот. Треба да се држиме до својот играчки план, да бидеме фокусирани и да го искористиме нашето, нели, најдобро оружје. Да се вратиме на дуелот со Турција, само на кратко, голманката на Турција игра со тебе и со Мицевска во Слатина. Дали може тоа беше некоја нивна предност што го знае вашиот репертоар на шутеви, што ве познава доволно? Па може би, а може би не, не знам, не би рекла дека е тоа, чисто мислам дека е, да, сплет на околности. На трибините во Веникс арената има малобројна публика од Македонија, но би рекол одбрана. Тука ти имаш специјална поддршка кој твоето семејство, твојот брат кој специјално со неговото семејство допатува од Америка. Колку тоа ти значи и колку ти дава дополнителен елан и мотив за подобра игра на терен? Така да, тие ми се сѐ, да кажам, во животот. Најголемата поддршка имам од нив. Апсолутно ми значи тоа што дојдоа за мене. Пресреќна сум, го имам најмалиот, но најголемата поддршка, најмалиот фан, а ми е најголема поддршка. Тука се заедно со мене и тоа е сѐ за мене. Колку тие знаеа за ракомет пред да знаат дека ти играш во овој спорт и пред да Македонија еве игра на европско? Моите? Во Америка. Да, во Америка. Не е популарен како што е тука, но знам дека е во развој. Брат ми ми кажа.